Финансиската полиција има истрага за транспортот на отпадно масло кое било произведувано во Сан Сага, погон во Штипско, а транспортирано и продавано низ Македонија од фирмата РКМ. Станува збор за течен отпад кој се правел со горење на гуми и друг отпад, а за кој Државниот инспекторат за животна средина утврди дека е канцероген и ризичен по здравје. Телма дознава дека биле откриени и фалсификувани фактури, на кои како предмет на продажба стои тешко масло за ложење, мазут М1. Иако такво течно гориво не постои во македонската регулатива. Извршивме увид и во такви фактури на кои стои дека Санс АГ продава производ на компанијата РКМ на Ратко Капушевски. На една од фактурите до кои дојде Телма е напишано само тешко масло за ложење, додека на другата фирма има дополнување и е додаден и зборот мазут. Според информациите на Телма, цистерните биле префрлени во фени во Кавадарци. Од финансиската полиција потврдуваат дека имаат истрага за случајот по медиумските објави, но не откриваат детали. Управата за финансиска полиција со внимание ги следи сите информации кои се објавуваат во медиумите, а воедно во рамките на законските надлежности управата презема действија во насока на прибирање дополнителни сознанија за конкретниот случај. Имајќи предвид дека сите действија преземени во предистражна постапка, согласно член 289 од Законот за кривична постапка, се сметаат за тајна за добиените пријави и сознанија на евентуални сторени инкриминирани действија од страна на физички и правни лица, управата за финансиска полиција ќе достави соодветен писмен поднесок до надлежниот јавен обвинител. Случајот беше откриен лани напролет кога повеќе војници на арама, сместени на полигонот Криволак, се пожалиле на здравствени проблеми и тешкоти со дишење, пошто Министерството за одбрана алармира, а Инспекторатот за животна средина утврдил прекршување на прописите за заштита на човечкото здравје и на животната средина. Стравувањето е дека и војниците, но и жителите на околните села околу Санс АГ дишале канцероген воздух, бидејќи според инспекторите, инсталацијата не е целосно изведена, процесот не е затворен, а емисиите од согорувањето на гуми и пластика слободно се ширеле низ воздухот, одговори за Код во мај директорот на инспекторатот Сретен Стојковски. Санс АГ беше затворена, а предметот беше препратен во пазарниот инспекторат, за да се утврди каде бил носен и горен опасниот течен материјал. Досега е утврдено дека го купувал РКМ на Ратко Капушевски и Ерджан Сулковски, а таа компанија во текот на грејната сезона беше главен снабдувач на СМ со мазут за ТЕЦ Неготино. Потоа, опасниот продукт од незаконскиот погон во Штипско бил користен како енергенс во високи печки низ Македонија.